Почитувани организатори и учесници на конференцијата «Справување со дезинформациите во Република Северна Македонија». Со особено задоволство ја прифатив поканата да ви се обратам на отворањето на оваа конференција. Заради мојата интензивна агенда, во овој период не сум во можност непосредно да бидам заедно со вас за ова исклучително важно прашање. Но ви уверувам дека сите препораки од конференцијата, јас и владата ќе ги земеме како суштински придонес во остварувањето на нашата заедничка цел, да изградиме мултисекторски пристап за соодветен одговор на заканите и последиците што ги предизвикуваат дезинформациите, да дадеме наш придонес и подршка во обединувањето и заедничкиот ангажман на државните институции, медиумите, граѓанските организации, академската заедница и приватниот сектор, затоа што ова прашање е наша заедничка одговорност. Заедничка е затоа што дезинформациите имаат за цел да ги подкопаат и да ги стават под сомневање сите демократски вредности на кои е изградено нашето општество. Демократскиот свет е под постојан напад од пропагандни центри чија цел е да внесуваат страв и несигурност кај населението, да ги подкопуваат демократиите и на нечесен, манипулативен начин на штета на јавниот интерес и добробитот на граѓаните да шират влијание на трети страни. Владата застанува одлучно во спротивствувањето на дезинформациите и постојано во воспоставување партнерство во оваа глобална битка, заедно со НАТО, со Facebook и Google, со независните сервиси за проверка на факти, со домашните институции, со медиумските организации и со медиумите. Нашите темелни вредности во оваа битка се вистината и максималната транспарентност, како и систем за брзо разобличување на лагите со цел да се оневозможи на тамошно ширење на дезинформациите. Во делот на легислативата со измените во казнувањето на кривичните дела поврзани со говор на одбраза, испративме сериозна порака до дезинформаторите чија цел е да поттикнуваат омраза. Сакам да завршам со тоа што ќе истакнам дека мора да бидеме свесни дека битката со дезинформациите нема да заврши брзо. На сите нас треба да ни биде јасно дека нашиот пристап и одговор треба да бидат постојано унапредувани за да ги следиме сите иновации на регресивните сили. Затоа порачувам во моје име и во име на владата дека остануваме партнери и активни учесници во оваа наша битка во справувањето со дезинформациите. Оваа конференција, во која активно учествуваат и представници и владини институции, ја сметам за голем придонес во оваа наша заедничка мисија и ви посакувам успех во незината реализација. Ви благодарам.